Почитувани, старата скопска чаршија е душата на Скопје. Денес чаршијата е задушена од нечистотија, административен хаос и институционална негрижа. Но таму каде што другите гледаат проблем, јас гледам можност. Нашиот план е јасен. Визијата е конкретна: да ја вратиме чаршијата на скопјани. Имаме решение за чаршијата. Секојдневно чистење, нова урбана опрема, јавно осветлување и вифи зони со почит кон автентичниот изглед. Имаме во план поддршка за дуќанџиите и занаетчиите, со буџетски средства за реконструкција на дуќани, со правна и финансиска помош, со отворени школи за занаетчии и мајсторски работилници. Нашата цел е чаршијата конечно да добие еден центар за управување под целосна надлежност на град Скопје. Без лавиринти меѓу институции, туку ефикасна, брза и транспарентна администрација за сите што живеат и работат таму. Културата ќе добие вистински дом: реновирање на Сулијан, поддршка за студентите по ликовна уметност, отворање на арт ателија и културни програми. Уметноста не смее да живее во распаднати зидови. Исто така, имаме план за развивање дигитална платформа за туристи, јазични обележја, подобрена пешачка инфраструктура и европски културни рути, затоа што чаршијата мора да привлекува туристи, да живее и да расте. Ова не е уште едно ветување. Ова е визија што ја враќа чаршијата како живо срце на Скопје, бидејќи ние се бориме за нашиот дом. Ви благодарам.